Здраво, драги другарчиња! Јас сум Марија Талевска. Ученичка сум во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум девето одделение. Денес ќе ви ја раскажам книгата „Трите шпионки за една госпоѓа“ од Кат Леблан. Главни ликови во оваа книга се другарките Џулиета, Боби и Лола, така наречени пчеличките бери. Девојчињата се повикани на мисија. Некој се обидува да го прекине изборот на мис Бонбон, но пчеличките бери се решени да откријаат кој е виновен. Мисијата им е многу тешка и обвинети се скоро сите: организаторката, персоналот, па дури и самите учеснички. Девојчињата се претставуваат како учеснички и се обидуваат да откријат кој е натрапник. Ако сакате да дознаете што се случува понатаму и кој е виновникот, тогаш прочитајте ја книгата „Трите шпионки за една госпоѓа“ од Кат Леблан.